Последното вклучување на лице место ќе го најавиме гала концертот кој што ќе се одржи во рамки на Скопско лето 2024 година. Овој гала концерт кој што ќе се одржи во Националната опера и балет ќе се одржи на 26 јуни со почеток во 20 часот. Станува збор за гала концерт во кој ќе бидат изведени безброј балетски представи, се разбира, и да ги наречам исто така извонредни представи. Ова утро заедно со мене се Христина и Ендру, кои што играат во, односно се дел од балетските представи во Националната опера и балет. Велам добро утро до двајцата и ќе го започнам овој разговор со Христина, со оглед на тоа дека дамите имаат предност, ета ќе го започнам ова вклучување со вас. Гала концертот верувам дека е извонредно нешто и ќе има всушност многу изведби. Може ли да напоменеме дел од нив? Верувам дека и многу од нив се веќе изиграни овде. Добро утро и на вас. Вака сега, во гала концертот имаме скоро сите представи што се играат на репертоарот на Македонската опера и балет. Ќе се изведат делата од Лебедово езеро, Рајмонда, Дон Кихот и така натака во Кршачка, значи најпознатите дела во балетската уметност. Ќе се изиграат многу дела во времетрајање од 2 часа, ако не се лажам. Како е тоа возможно? Како ќе го постигнете сето тоа? Колкав е тимот што ќе го одигра тоа пред публиката? Токму така, значи во 2 часа ќе ги изведеме само падедејата, адаџата од најпознатите балети. Значи не е можно цела представа да се изведе. Меѓутоа имаме делови, односно падедеја и адаџа, кои што ќе се играат на концертот и целиот балет на Националната опера и балет. Солистите, првенците и ансамблот на Националната опера и балет, нели со оркестарот. Од што се одвојува овој гала концерт од другите досега представи? Односно, прашањето ми е зошто еве гледачите да дојдат и да присуствуваат на гала концертот, освен оние изведби подлавока што нудите за публиката? Значи, сама кажавте, во 2 часа ќе се изведат различни представи, различни делови од представите, така да публиката ќе има можност да ги види, да речам, најпознатите дела во една вечер од сите тие балети. Според вас, дали помладата публика треба да присуствува, дали повозрастната? Би можеле и помладите, затоа што е доста интересно. Сепак е балет. Балет младите сакаат. Верувам дека е макотрпно да се одиграат ета толку изведби, односно да се изведат волку представи, иако се делови, како што напоменавте, сепак мене ми се чини дека е макотрпно. Колков е тимот кој што ќе биде дел од самите изведби, колку време се подготвуваат, или пак во текот на целата година всушност самите представи кои што ги одигруваат и на некој начин и тоа е подготовка? Да, помага нормално кога од септември си го почнуваме репертоарот, помага затоа што истите представи ги играме, меѓутоа мора дополнителна работа и скоро еве веќе месец дена работиме на овој концерт затоа што е навистина тешко и макотрпно да се изведат најтешките делови од балетите. Всушност. Вие лично на кои представи, односно публиката на која представа ќе може да ве види, како ви се чинат вашите улоги? Јас ќе играм Китри, Дон Кихот, тоа е падедето од балетот Дон Кихот и ќе биде во првиот дел од представата. За крај може да напоменеме нешто и за самиот балет, колку е макотрпно да се биде балетан и дали може би со оглед на тоа дека треба голема подготовка, дали имаме некои повреди или некои такви несакани ситуации за време на подготовката? За жал имаме. Макотрпно е тешка работа, нормално, меѓутоа кога се сака нешто, се е лесно и се може. При самиот крај ќе пред да преминам на Ендру, да прашам дали се уште има слободни места за присуство со оглед на тоа дека се одржува за 2 недели, 3 од прилика на 26. Да. Па мислам дека има, затоа што сепак долго време исто го рекламираме, меѓутоа мислам дека има се уште слободни места. Да се надеваме дека и ние ќе присуствуваме заедно со снимателот да видиме за каков гала концерт станува збор. Ви благодарам многу за одвоеното време. Ви благодарам и на вас. Ова вклучување ќе го продолжиме и со мојата денешен гостин, исто така Ендру, кој што е дел од балетските представи. Ендру, добро утро, добро дојде во нашата утренска емисија.
од кои изведби си дел, односно од кои изведби ќе бидеш дел на гала концертот? Добро jutro. Во овој гала концерт јас играм во Грампа од Раймонда, јас играм Роза Валц од Орова Кршачка и ќе играм падеде со колега за Flower Festival in Genzano. Сугледно тоа дека не си македонец, потекнуваш од Англија, може ли при самиот крај да направиме споредба каде има повеќе балетска публика? Дали има Македонија балетска публика или пак Англија? Кој е твојот впечаток? Споредба да направиме. За мене публиката зависи од представата, ама во Англија јас играв во многу мали театри. Тука имаме многу место за публиката, затоа морам да кажем дека тука има повеќе публика. Каде ти се допаѓа повеќе, дали таму, дали тука? Уште сум тука 7 години, скоро 8, тука ми се свиѓа. Тоа ни кажува дека и навистина тука повеќе ти се допаѓа. Ти благодарам многу за одвоеното време. И фала многу. Се надевам дека уживавте и во ова последно вклучување на лице место. Говоревме за гала концертот кој што се одржува во рамки на Скопското лето 2024 година. Ќе се одржи на 26 јули со почеток во 20 часот токму во Националната опера и балет.